Денес имаме активност за зголемување, односно поголема безбедност на пешаците во сообраќајот, во рамките на проектот за меѓуетничка соработка во образованието од Средното општинско училиште Јане Сандански, како партнер Основното училиште Маршал Тито и Секторот за внатрешни работи Струмица. Во рамките на тој проект за поголема безбедност во сообраќајот, сакаме да укажеме на учесниците во сообраќајот, на пешаците како учесници во сообраќајот, на правилата и прописи при поминување на улица. Поминување преку обележен пешачки премин, поминување преку обележен пешачки премин на раскрсница со светло-сообраќајни знаци или пак регулирана од полициски службеник, или пак поминување на улица надвор од пешачки премин. Сето тоа е за зголемување на безбедноста на пешаците како учесници во сообраќајот.